Новоименуваниот директор на Обшта болница Куманово Стефан Трајановски денеска ја презеде функцијата од досегашната директорка Билјана Ивановска. Трајановски ќе се залага кадровскиот и просторниот потенцијал во болницата да бидат ставени во функција на поквалитетна здравствена услуга кон корисниците, а за надградба и проширување на јавната здравствена установа која се грижи за секундарна заштита на корисниците од 6 општини од североисточниот плански регион, како што рече директорот, потребна е помош и од централната власт. Недостиг на медицински кадар, особено малиот број на анестезиолози, рентгенолози, ортопеди, е проблем кој со години се провлекува во Кумановската болница. Доколку барањето на Трајановски биде одобрено од Министерството, освен како директор, ќе продолжи да работи и како лекар-специјалист по ортопедска хирургија на одделот за ортопедија во Кумановската болница. Обшта болница Куманово денеска ја презедам како директор. Ова обшта болница Кумановска е на нашите граѓани, но не само на нашите граѓани како најголема општина во државата, туку и како обшта болница која што се грижи за секундарна здравствена заштита на 6 општини. Всушност, за секундарна здравствена заштита на североисточниот развоен плански регион. Тука влегуваат Крива Паланка, Кратово, Ранковце, Куманово, Липково, Старо Нагоричине. Значи некаде околу 200.000 граѓани, 200.000 потенцијални пациенти. Овде луѓе се раѓаат од оваа област, овде луѓе умираат од оваа област. За жал, во тек на 30 годишен период, например, Крива Паланка имаше болница. Сега не е веќе болница. Кратово, слична ситуација, односно иста, веќе се тоа само здравствени домови. Односно, она ние што го познаваме како уред. Мојата цел ќе биде во почеток она што е организациона поставеност и нарушување на организационата поставеност во поглед на искористување на кадровскиот и просторниот потенцијал да ги средам и да ги ставам во функција на поквалитетна здравствена услуга кон нашите здравствени корисници. А она што значи на доградување, проширување, ќе треба и помош од централната власт. Во поглед, например, на разрешување на простор за одредени амбулански дејност, разрешување на некои неразрешени, например, еве, една, да ве запознавам дека се уште се води земјиштето како медицински центар. А тоа значи дека не можам да ги искористам некои простори кои што порано биле, например, АТД, а сега останува неискористен простор. И така има доста голем број на нерешени прашања кои ќе треба да се разрешуваат, да се ставаат во функција на поквалитетна здравствена услуга. Голем број има такви проблеми. Јас ќе се вложам целиот, како што си имам вложен како професионалец, како лекар, во пружање на квалитетна здравствена услуга. Исто така ќе се вложам и како раководител во разрешување на проблемите за сите овие 5 општини да имаат нашите граѓани поквалитетна здравствена услуга. Имаме горлив проблем со анестезиолошката служба. Тука имаме анестезиолози кои што се пред пензија, 5 колеги. Најмладиот анестезиолог е на 60 годишна возраст. Имаме колеги млади кои што се на специализација и можда ни се јави период кога што ќе немаме анестезиолози кои што ни се враќаат од специализација, а ќе имаме заминати колеги во пензија. Тоа тука ни е горлив проблем, оваа служба анестезиолошка е од клучно значење за функционирање не само на хирушкиот одел, туку и како анестезиолошка служба за реанимација. Јас се надевам, ова е прашање вие на место, дека министерот е свесен, Обшта болница Куманово не е само регионална болница, Обшта болница Куманово се наоѓа на крстопат на два најфреквентни коридори од европско значење. Пред се коридорот 10, кој што сега е интензивно оптеретен, и коридорот 8, кој што е во развој и ќе биде сигурно така, исто така, сообраќајно доста оптеретен. Што значи тоа? Тоа значи дека Обшта болница Куманово мора да биде секогаш спремна за масовен прием на повредени. До нова година мојата цел е да обезбедам поквалитетна и понепосредна здравствена услуга на нашите граѓани,
ако можам, одредени просторни промашувања за да се организира таа соодветна услуга здравствена, да не се качуваат за одредени диагностички процедури на катови, по непосредна достапност и така, ќе се обидам тие да почнам со тие зафати и организацијска поставеност на, за разрешување, а потоа и она што значи повеќе инвестиции и пари. Например, за цел имам магнетна резонанса данас, за цел имам да донесам Dexat скен. Ева, ви кажувам веднаш, и би било убаво тоа да биде што побрзо реализиран. Но тоа значи и еден друг проблем во поглед на кадровското прашање. Вие кажавте за анестезиолози, исто рентгенолози не се суват. Троица се само. Јас веќе имам пратено барање до Министерството да ми се одобри да продолжам со својата дејност. Затоа што двајца сме многу малку. Особено што со нашето доваѓање започна интензивен хирушки дел на лекување на ортопедски болести. Значи, пред нас тоа беше доста рудиментирано, а ние веќе работиме ендопротетика, работиме травматологија ортопедска и тоа треба да продолжи да се раде, затоа што просторот за развој на ортопедската, на хирушката дејност има она што е абдоминална патологија е доста покриено, во нашата област има уште простор да се развива. Вработените во Кумановската градинка Ангел Шајче зедоа плата. Штрајкот е вон сила, соопштија денеска од регионалниот одбор на СОНК и синдикалната организација. Вработените протестираа два дена, првин пред градинката, а потоа и пред општинската зграда заради неисплатената јунска плата. Благодарни сме на Синдикатот за образование, наука и култура, председателот Јаким Неделков, институциите кои го решија проблемот и на медиумите. Остануваме посветени на решавање на синдикалните барања на членството. Немаше политика во протестот, баравме исплата на плата за гарантирано право на секој вработен, изјави председателката на регионалниот одбор на СОНК и председател на синдикалната организација во градинката Цветанка Митевска. Вчера тие се сретнаа и со кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски. Во Кумановската градинка вработени се 232 лица во 8 објекти. Кумановец и жител на Крива Паланка биле приведени вчера вечер за нелегално превезување на огревно дрво, соопштија надлежните. Според Министерството за внатрешни работи, синоќа околу 22 часот и 30 минути во населбата Ајдучка Чешма, полициски службеници од мобилната единица за компензаторски мерки при одделот за гранични работи и миграции лишиле од слобода две лица бидејќи при преглед на товарно возило там со кумановски регистарски ознаки кое го управувал кумановецот, а сопатник бил паланчанецот, било утврдено дека превезувале 6 кубни метри нежигосано огревно дрво, односно без документација. Возилото и дрвата биле одземени, а лицата биле приведени во полициска станица. По целосно документирање на случајот, противник ќе биде поднесена соодветна пријава, стои во соопштението на Министерството за внатрешни работи. Краток спој на електрична инсталација е причина за ланскиот пожар во Кумановскиот суд, соопштија денеска за МИА од јавното обвинителство на Македонија. Јавното обвинителство нема основа за постапување, бидејќи е утврдено дека пожарот не е резултат на човечки фактор и не е намерно подметнат. Врз основа на целокупниот прибран доказен материјал, видеоснимки и извршени вештачења кои укажуваат дека причина за пожарот во основниот суд во Куманово е краток спој на електрична инсталација, јавниот обвинител донесе резолуција дека нема основ за јавно обвинителско постапување, бидејќи е утврдено дека пожарот не е резултат на човечки фактор и не е намерно подметнат, информираа од јавното обвинителство. Пожарот во Кумановскиот суд избувна на 11 јули лани. Беше зафатена просторија со архива. Пожарникарите го гасеа чадот 3 дена поради напластината архива и документи од каде постојано чадеше. Во просторијата каде избувна пожарот имаше архива и документи, предмети од 1952 година до 70-те и 80-те години од минатиот век. Увидот го спроведуваше Вишото обвинителство од Скопје, за да се одбегне судир на интереси, бидејќи Кумановското обвинителство е сместено во иста зграда, ист објект со основниот суд. Во увидот учествува и екипи на СВР Куманово, Крим Техника, инспектор за пожари и вешто лице електроинженер.
Културно-уметничкото друштво Панче Пешево од Куманово од 10 до 14 јули годинава гостуваше во Полска во градот Љублин на 28-те меѓународни фолклорни средби. Покрај Македонија на овој реномиран меѓународен фестивал учествува и ансамбли од Кенија, Мексико, Романија, Колумбија, Словачка и домакинот Полска. Кут Панче Пешев на петдневното гостување го презентираше македонскиот фолклор преку сплет од народни песни и игри од Кумановскиот крај, Источна Македонија, сплет од Дожњевка и сплет од Водарки, за да на свеченото затворање на фестивалот заедно со сите учесници се сплотат во едно шаренило од најразновидни култури и бои прошарани со песна и игра. Домакините на фестивалот искажаа многу пофални зборови за Кут Панче Пешев, а кумановските амбасадори на македонската култура и традиција се уште ги средуваат в чатуците од гостувањето, секојдневно подготвувајќи се за ново гостување веќе за неколку дена, овој пат во Турција, велат од Културно-уметничкото друштво. Видеозаписот на годишниот концерт на Културно-уметничкото друштво Панче Пешев, одржан на 10 јуни годинава, Телевизија Плюс премиерно ќе го емитува в петок во 20 часот. Министрите за внатрешни работи на Македонија и Србија утре ќе го посетат граничниот премин Табановце. Утре, четврток, во 12 часот, министерот за внатрешни работи Панче Тошковски заедно со председателката на Републичкиот совет за безбедност Гордана Кожуваровска и подпредседателот на владата на Република Србија и министер за внатрешни работи Ивица Дачиќ, заедно со веде директорот на Агенцијата за безбедност во сообраќајот Душко Пешиќ, ќе го посетат граничниот премин Табановце во рамки на кампањата Вози одморен, стои во соопштение то на МВР. Образовните установи во Македонија да се подготват за топлотните шокови за да се избегне затворање на училиштата или продолжување на летниот распуст поради екстремните температури, а наставниците и родителите да се оспособат за одговор на топлотниот стрес, порачува УНИЦЕФ. Во најновата анализа објавена денеска, УНИЦЕФ укажува и дека постои потреба да се инвестира во ажуриран здравствен акциски план за справување со високите температури, како и во примарната здравствена заштита, за да се обезбеди адекватна на превенцијата, раниот одговор, диагнозата и третманот на болестите кај децата, предизвикани од топлина. Планот треба да даде приоритет на најранливите деца, меѓу кои оние што живеат во сиромаштија, во субстандардни услови на домување, со попреченост и децата што живеат и работат на улица. Според УНИЦЕФ, земајки предвид дека е поголема веројатноста семејствата со пониски примања да се соочат со поголем ризик од изложеност на топлина и да имаат намален капацитет за справување, како и дека топлотните бранови ја засегаат и семејната екзистенција. Постои потреба од поширок национален одговор за да се разбере социоекономското влијание на топлотните бранови и да се воведат социјални интервенции, како што се парична помош и социјални услуги за ранливите домакинства, за да им се помогне на семејствата да се справат со социоекономските ефекти од екстремните горештини.